периодот кој што беше позади нас не е период од некои 100 години или 200 години. Паралели можеме да влечеме што се случи овие 4 години и што се случи пред четирите години. И само ќе кажам, не ги трошевме народните пари во камен и во бронза. Ги трошевме во надградување на детската градинка во Градско, во реконструкцијата на патот Велес Градско, еве се гради Градско Дреново, за да го поврземе Градско уште подобро со сите останати региони. Инвестираме во нешто што живот значи за граѓаните. Инвестиравме заедно општината со свои средства, а тие се мали средства. Руралните општини немаат големи буџети. Заедно и со централната власт решивме многу проблеми низ граѓаните. Триесетина улици се реализирани во една мала општина како што е Градско.